Најдено е првото од 200 девојчиња кои беа киднапирани од милитантите на Боко Харам пред две години. Амина, која сега е адолесцент, беше најдена во близина на границата со Камерун со бебе во рацете. Девојката, која беше вратена во своето село, со солзи во очите, беше повторно обединета со своето семејство. Откако беше спасена, Амина изјави дека останатите девојчиња се сѐ уште во шумата Самбиса, освен шест од нив кои починале. The girl, identified as Amina Ali, was abducted. Девојчето, идентификувано како Амина Али, беше киднапирана заедно со 200 соученички од училиште во градот Чибок, Борно. Секретарот на Асоцијацијата на родителите на киднапираните девојчиња, Зана Усман, изјави дека Амина била најдена со дете и уште една жена во Самбиса за време на воени операции. Во текот на 2014 година, вооружени мажи пристигнале во градот Чибок, каде упаднале во училиште и насилно качиле 200 девојчиња во нивните камиони. Киднапирањето на девојчињата од нивното училиште предизвика голема осуда од меѓународната заедница, а падна во очите на јавноста, откако првата дама на Соединетите Американски Држави Мишел Обама ја поддржа кампањата на Твитер насловена #ВратетеГиНашитеДевојчиња. Во нивниот шестгодишен обид да создадат исламски калифат во Нигерија, милитантите на Боко Харам досега убиле повеќе од 15.000 луѓе, а киднапирале стотици мажи, жени и деца.